Квалитетно и соодветно образование со кое идните генерации ќе чекорат напред кон иднината. Токму со оваа цел Турската национална фондација Мариф го отвори првото училиште во Македонија. Мариф International School нуди основно, средно и гимназиско образование. Република Турција реализираше многу сериозни инвестиции во областа на образованието, здравството и духовните вредности на овие краишта. И нашата должност е на најсоодветен и најдобар начин да ги објасниме активностите на нашите институции. Присутните за работата на Националната фондација Мариф ги запозна незиниот председател Бирол Ахгун. Фондацијата Мариф, која има својство на правно лице, се финансира од буџетот на Република Турција и имињата надлежни кои управуваат со фондацијата воедно се назначени од страна на турската држава, така да може да се каже дека нашето финансирање и действување е потполно транспарентно и е под потполен надзор на турската држава. Воедно намеруваме да го примениме методот на збратимување со многу училишта од земјата и од регионот, така децата ќе имаат можност уште пред да дипломираат во нивните училишта да си ја планираат нивната кариера, при што ние ќе дадеме нашата максимална поддршка во насока на помагање на подготвување на нивната кариера. Се надеваме дека во септември месец, со почетокот на учебната година, овој двор на нашето училиште ќе биде преполнето со звуци на нашите студенти. Ова образовна институција ќе работи со визија за успешни и доблесни генерации, беше речено на денешната церемонија. Јас, како што кажав и на вчерашното излагање, високо истакнав дека високо образованието е многу значајно, меѓутоа уште позначајно од тоа е процесот на подготвување на тие генерации кои ќе бидат студенти на иднината од најраните години. Јас како политичар, но воедно и како професор, сум особено свесен за значењето на овој процес, затоа како што во минатото и во сегашното и во иднината би сакал да истакнам дека ќе имате мојата поддршка. Македонија е мултиетничка држава, за нас образованието е многу значајно и јас верувам дека фондацијата Мариф и нивните училишта во Македонија седур цврсто ќе бидат посветени на принципот на квалитет, ќе бидат многу успешни во нашата земја. Ние многу добро знаеме дека односите или врските кои не поврзуваат нас еден со друг се многу длабоко вкоренети, многу моќни. И нашата единствена должност и она што се обидуваме да го правиме е овие моќни односи кои сме ги наследиле од минатото да им ги пренесеме на идните генерации. Мариф International School најавува отворање на паралелки во Скопје и во Гостивар.